Конечно, една од најфреквентните улици во Штип, улицата Стојан Рибата, доби асфалт. Улицата е со должина некаде околу 200 метри, околу 1500 метри квадратни со сите тие проширувања таа што ги има, а вредноста на самата инвестиција е околу 700.000 денари. Станува збор за улица која во изминатите неколку години претрпела неколку реконструкции, но речиси цело време таа не е во добра состојба. Пред тоа беше калдрма, па последно време коцка ставија, па асфалт, попушти нешто тука. Добра е сега, штом ќе ја реновират, супер. Се што се направи, се е добро. Се што се направи е добро. Беше сета дупки, ископана беше. Во меѓувреме, други компании работат на повеќе локации во градот. Компанијата В Груп веќе завршува со асфалтирање на улицата Сремски фронт, односно на делот од кружниот тек на улица Сутјеска со улицата Партизанска. Сите започнати активности во склоп на последните тендерски постапки треба да завршат до крајот на оваа недела.